8,5 милиони евра странска инвестиција влегува во Македонија, најави денеска премиерот Христијан Мицкоски. Ова е инвестиција на компанијата Brainchild, вредноста е некаде околу 8,5 милиони евра. И очекувам и таа да вработи околу 100 луѓе, веќе ја закупија парцелата во зоната Жабени, почнуваат да ја градат првата хала од 3000 метри квадратни, така што во периодот кој што следи ќе бидеме сведоци на уште нови и успешни вести. Мицкоски денес е дециден, доколку нема посветеност од страна на Бугарија за коридорот 8, нема трошење на 500 милиони народни пари за слеп колосек. Но ние нема да ги потрошиме овие половина милијарда ваши пари, се додека од бугарска страна не биде готов проектот, затоа што нема да градиме пруга која што ќе заврши во слепа улица на пола тунел. Ние, нашиот комитмент, нашата посветеност ја покажавме и докажавме со тоа што секцијата 1, делот 1, кој што е од Куманово до Белјаковце, веќе го завршуваме. Секцијата 2 од Белјаковце до Паланка се гради и секцијата 3, додека не видиме од бугарска страна, која што е од Паланка до граница со Бугарија, јасна посветеност, проект, ние немаме намера да ги трошиме парите, бидејќи тие пари ќе ги насочиме за други проекти.